Кога имате визија за остварување на некоја цел, со сето срце се борите и храбро чекорите по патот кој ги одбележува вашите победнички стапки. Визијата за наше Куманово како градска урбана средина са на реална слика на нашето секојдневие. Куманово денес кога празнува, одбележува 496 години постоење и 71 година од ослободувањето од фашистичкиот окупатор. Куманово бележи значителен растеж и напредок, составувајќи ги сите потребни сегменти за квалитетно обстојување и функционирање во еден урбан центар. За тоа е потребна соодветна и модерна инфраструктура. Најавено е дека над 50 градски и приградски улици ќе добијат нова канализациона мрежа. Во изминатиот период реконструирани се следниве улици. Успешно беше извршено и чистењето на речното корито на реките Кумановка, Липковка и Којнарка. Реновирана е големата сала во зградата на поранешниот комитет, објект постаро 35 години. Салата доби нов лик со тенденција да прерасне во место каде ќе се одржуваат седници, состаноци, конференции и други настани. Преку проектот за меѓуетничка интеграција во образованието на УСЕИТ, со поддршка на Општина Куманово, беа реновирани делови на Општинските основни училишта Браќа Миладиновци и Бајрам Шабани. Во Општинското основно училиште 11. октомври, пуштен е во употреба Центар за ран детски развој, проект реализиран од страна на УНИЦЕФ и Општина Куманово. Во Домот за стари лица Зафир Сајто, пуштени се во употреба 11 соби и исто толку тоалети, со цел подобрување на квалитетот на животот во домот. Североисточниот Плански регион, во кој најголем основач е Општина Куманово, веќе 7 години реализира проекти на регионално и интернационално ниво. Изработена е проектна документација за атмосферска канализација за 35 улици. Во соработка со УСЕИТ беше формирана локалната акциска група АБЕР 2015 за Оштините Куманово, Липково и Старонагоричане. Североисточниот Плански регион го отвори бизнис центарот за поддршка и услуги на малите и средни предпријатија во регионот. Во тек е реализација на следните проекти: изградба на простор за паралелки за ран детски развој во јавната општинска установа Детска градинка Ангел Шајче, во Општинското основно училиште Јероним Дерада, село Черкези, и во местната заедница Иго Тричковиќ. Реконструкција на училници во подрачното училиште на Општинското основно училиште Христијан Карпош во село Пуковско и изградба на ограда во средното стручно општинско училиште Киро Бурнас. Од капиталните општински проекти на кои интензивно се работи, отворениот и затворен базен во нашиот град е во завршна фаза. Започна имплементацијата на проектот Акции во заедниците, кој е финансиран од Британската амбасада во Република Македонија, а имплементиран од Македонскиот центар за меѓународна соработка, што ги опфаќа местните заедници Уминдол и Горно Којнаре. Градоначалникот Дамјановски потпиша прелиминарен договор со директорот на Хабитат Македонија, Зоран Костов, за финансиско учество од 20% од вредноста на реконструкцијата на стамбените згради во Општината за подобрување на енергетската ефикасност. На планот на надворешната соработка бе остварени бројни средби. Градоначалниците на Општините Куманово и Марибор потпиша меморандум за соработка.
Словачкиот амбасадор Мартин Безак и градоначалникот Дамјановски разговараа за можностите за аплицирање во Вишеградскиот фонд на инвестиции, преку кој може да се добијат средства за стипендии на студенти, размени, престој во странство и слично. Градоначалникот Дамјановски го посети збратимениот град Горни Милановац, а секретарот на Обштината Валентина Лексовска беше во посета на Бања Лука по повод празниците на овие два града. Во поздравна посета на Куманово беше хрватскиот амбасадор во Македонија, Златко Крамарич, а амбасадорот на Словенија, Бранко Раковец и градоначалникот Дамјановски донираа компјутери во дневниот центар за деца со посебни потреби. По повод 30 години од настанокот на Европската повелба на локалните власти во Варшава, присуствуваше и градоначалникот Дамјановски како подпредседател на ЗЕЛС. Во рамките на активностите на невладината организација Macedonia Welcome Center, по повод културна промоција на Македонија пред меѓународната заедница, сопруги на повеќе амбасадори во Република Македонија беа во посета на Општина Куманово. Градоначалникот Зоран Дамјановски по поплавите ја посети Општина Тетово, за која нашата Општина донираше финансиска помош. Куманово е средина каде успешно функционираат и обстојуваат различни култури, каде се негуваат добри меѓуетнички односи со постоење на целосна верска и национална толеранција. Советот на Општина Куманово, начело со председателот Максим Димитриевски, број 33 советници, кои припаѓаат на 4 етнички заедници, застапени преку 13 политички партии. Во овој едногодишен период успешно се одржани 16 седници, на кои се донесени важни одлуки и решенија. Патот успехот знае да биде лесен, но и непредвидливо трнлив и тежок, каде и страјност и трпението играат значена улога. Што ни се случи? Едно саботно утро за секогаш ќе остави трага во нашите срца. Пукотници, чат, звукот хеликоптери кои го надлетуваа Куманово, празни улици и сплашени граѓани го најавија 9 мај. Оружениот инцидент во населбата Тодемендо ја наруши безбедноста на локалното население. Акцијата на безбедносните сили во Куманово се одбиваше со цел да се врати мирот и стабилноста. Најважно беше да се сочуваат стабилните меѓуетнички односи и соживот. Но неизбришлив и незаборавен е фактот за трагичните загуби за време на наведените настани и искреното жалење од страна на широката јавност за загубените млади животи. Обштинскиот штаб за заштита и спасување на Општина Куманово постојано заседаваше и организираше акции за помош на погоденото население. Советот на Општината Куманово на воредна седница донесе одлука за одвојување на финансиски средства и други мерки потребни за надминување на кризата. По повод на станатата безбедносна ситуација, градот го посетија Луиза Винтон, представник на UNDP и постојан координатор на Обединетите нации во Македонија. Советникот на председателот на Франција за Западен Балкан, Кристијан Кастања, и српската амбасадорка во Македонија, Душанка Дивјак Томич и други. На терен настанот го проследија бројни новинарски екипи од земјава и светот. Куманово ги сноси сите последици од бегалската криза, која како глобален проблем ја зафати и Македонија. Покажувајќи хуманост и солидарност, во Куманово секојдневно се подобруваат условите за прифаќање на бегалците. Со несмален интензитет, Куманово продолжува понатаму. Поради бегалската криза и настаните од 9 и 10 мај, нашата општина беше домаќин на 30-тото генерално собрание на меѓународната асоциација градови носители на порака за мир, која ја сочинуваат 110 града од целиот свет. Градоначалникот Дамјановски како домаќин ја истакна важноста од продолжувањето на соработката на градовите во правец на градење на мир, истакнувајќи дека покрај настаните во мај, Куманово докажа дека е град кој умее да го сочува мирот и слободата како универзално човеково право и да обезбеди безрезервна поддршка и помош на мигрантите и бегалците. Од овде, од градот домаќин, на предлог на Луиза Винтон и на извршен одбор на Асоциацијата на градови на мир, донесена е резолуција со која е испратен апел до Обединетите нации и Советот на Европа. Се бара итна помош за засегнатите општини и градови во вид на опрема за најранливите видови на бегалци и мигранти.
се бара признавање на клучната улога на Обединетите нации и на Советот на Европа и нивните агенции и фондови. Други меѓународни организации во поддршка на овие напори, како повик за зајакнување на соработката и партнерството. Надалеку сме познати по гостопримливоста и срдечноста, но и по богатите културни настани како наше обележје и културна традиција, што ќе остане да се негува. Ово едногодишен период го одбележаа Фестивалот на тамбурашки оркестри, Фестивал на дувачки оркестри Рома Труба Фест, Надпревар по модерен танц Денс Фест, како и ликовните колонии Куманово и Карпино, како меѓународни манифестации. Културни случувања од општо значење за сите граѓани со самостоен карактер. Јавната општинска установа Детска градинка Ангел Шајче зеде учество на хепенинг како дел од програмата, воведување на почит кон различностите и мултикултурализмот во раниот детски развој во Македонија, заедно со УНИЦЕФ, Британската амбасада и Министерството за труд и социјална политика. Се одржаа и манифестацијата Месец на книгата, детски ликовен камп Асном, средба на фолклорни ансамбли и поддршка на културно-уметничкото друштво Панче Пешев, Байрам Шабани, Ручи Шакир и Српски Вес, пензионерите за својот град, културни манифестации кои ги негуваат обичаите и културниот идентитет на етничките заедници во општината, водици, пифтијада, големиот ифтар, Рамазан и Курбан Байрам, ден на албанската азбука и на албанското знаме. Значаен е и проектот Образование на роми и возрастни лица со интелектуална попреченост, кој се одвива во рамките на програмата Општо корисна работа 2015-та, финансиран од UNDP и Општина Куманово. Корисници на услугите се дневните центри за лица со интелектуална попреченост, а целта е подобрување на квалитетот на животот преку образование. Продолжува соработката помеѓу Општина Куманово и Сдруженијето на лица со интелектуална попреченост Порака наша. По повод 24 мај, денот на сесловенските просветители, градоначалникот Дамјановски им додели дипломи и книги на учениците на генерација од основните и средните училишта од Куманово и Старонагоричане, испраќајќи силна порака до младите луѓе дека и днината е во знаењето и образованието. По повод недела на детето, ученици од повеќе основни училишта од градови ја посетија нашата општина и се сретнаа со градоначалникот Дамјановски. Посетата ја организираше Сдруженијето за грижи и воспитување на децата Куманово под мотото «Сите заедно за подобро утре». Спортскиот живот во општина Куманово оди во нагорна линија. За тоа зборуваат голем број на награди и признанија од членовите на спортските клубови. Кошаркарскиот клуб Куманово 2009-та во сезоната 2014-2015-та се надпреваруваше во регионалната Библ Лига, а сега настапуваат во Првата македонска кошаркарска лига и за прв пат играат во ФИБА Еврокупот. Кошаркарскиот клуб Пинг Пантери го освои второто место на државното првенство, што представува најголем успех на младинската кошарка во Куманово. Ракометарките од гимназијата Госе Делчев на државното првенство во ракомет во Велес го освоија третото место. Куманово беше и домаќин на државното друмско првенство во велосипедизам под покровителство на градоначалникот и Советот на општината, а во организација на ВЕЛОЕМ, Велосипедската федерација на Македонија и Обштинскиот сојуз на спортови, на кој ВЕЛОЕМ ги освоија сите три места од сениорската, а во конкуренција на јуниори првото место. Младите атлетичари на атлетскиот клуб Куманово на Државното атлетско првенство освоија 12 златни и 2 сребрени медали, со што го освоија врвот на македонската атлетика. Членови на пинг-понг клубот Куманово освоија златен и сребрен медал на интернационални турнири. Во организација на Обштинскиот сојуз на спортови, градоначалникот Дамјановски додели награди и признанија на најдобрите спортисти од градот за 2014 година. Продолжуваме да ги редиме победничките стапки, искрено посакувајќи уште многу години исполнети со среќа, успех и благодет. Се со една цел, да го сочуваме богатството за кое макотрпно и вредно се работеше сето ова време. Среќен празник, граду мој!